Кинескиот BYD продолжува со дополнувањето на својата европска понуда, овој пат со предизвикувачкиот Atto 2. Овој субкомпактен кросовер долг 4,3 метри, кој во другите делови од светот се продава како Yuan Up или Yuan Pro, е представен лани ова време. Тогаш ја разбрани автомобилската индустрија со напредните Blade батерии со литиум железофосфатни келии, кои во европските верзии ќе му обезбедат автономија од 300 или 400 километри. Симпатичниот изглед му го даваат тенките лед светла и меките линии на каросеријата со лебдечки покрив, а во внатрешноста има два големи екрани за возачот и мултимедискиот систем кој може да се ротира. Пријатен детаљ е централниот тунел на двете нивоа и кристална рачка на менувачот, но возачот повеќе ќе се радува на неговите 177 коњски сили. Цените на овој модел, кој во Кина чинат помеѓу 13 и 16 илјади евра, не се објавени, но се очекуваат да бидат двојно повисоки од тоа.